Давал тој тендери на татко му и чичко му или не давал тендери на татко му и чичко му и да не бегаме лево десно дали било вака, дали инвестирал, дали работел, не работел, успешен, неуспешен. Прашањето е дали давал или не давал тендери на татко му и на чичко му. Господине премиер, ви одговарам конкретно, јасно и прецизно. Не. Ајде сега јас да ве прашам нешто што е многу конкретно и од исклучително значење за граѓаните. Дали е непотизам назначувањето на вашиот прв братучед, Сашо Мијалков, за директор на ДБК? Дали е непотизам и судир на интереси, господине Груевски, назначувањето на другиот ваш братучед, братот на Сашо, Владко Мијалков, за советник на директорот на Македонската царина? Дали, господине Груевски, поставувањето на вашиот кум, Зоран Ставревски, за газда и трошач на парите на граѓаните по ваша и наредба на братучедот Мијалков е нормална практика или тоа е невиден скандал? Дали Сашо Мијалков е создавачот на вашата криминална олигархија, која според некои проценки има стекнато личен капитал во вредност од фантастична 1 милијарда евра? Дали вие, Мијалков и Ставревски, сте мозокот на операцијата во која последните 7 години се одлеани повеќе од 3,5 милијарди евра народни пари во непознат правец и во приватни џебови? Јас ве повикувам вас. Соберете храброст и прифатете на домашен медиум, пред очите на јавноста, да ги соочиме фактите и аргументите. Па граѓаните нека пресудат кој е криминалец, а кој чесно ја извршува својата функција.